Лазе си им на овие во Македонија. Тоа често го слушам, а и порано и јас го делев тоа мислење. Доаѓањето во странство ми наметна чувство дека сме жртви, затоа што нема баба сервис или тетка да ти го причува детето, а ни комшивка да ти даде шеќер. Луѓето што се во странство го делат ова мислење и се чувствуваат дека им е тешко, и тоа навистина знае да биде така, да се чувствуваме осамени, дека немаме помош и дека се бориме со целиот свет. Мојот маж и јас се организираме сѐ сами. Од работа, дома, деца, сѐ. Но знаеш што? Одлично ми оди. Од моментот кога овој недостаток го претворив во предност. Тоа што сѐ завршуваш сама и се потпираш на себе и на твоето семејство, создава огромен простор да се конектираш со своето семејство и со своите деца. Ги завршувате обврските како тим и ги воспитуваш сама децата без некој да ти каже дека не си добар родител или дека треба поинаку. Твојата приказна може да го промени наративот. Наместо да кажеш „Тука сум сама и немам помош“, можеш да кажеш „Тоа што сме сами направи простор да се конектираме сите заедно и да научиме дека сѐ заедно можеме да надминиме“. А тоа нема цена.